Почитуван председател на влада Зоран Заев, почитуван подпредседател на влада, почитуван министр за транспорт и врски, почитуван градоначалник на општина Кривопаланка. Почитувани, дозволете да дадам неколку конкретни информации. Станува збор за реконструкција со реабилитација и доизградба на трета лента на 13,2 км со предвидена ширина од 10,5 метри, издвоени се 10,16 милиони евра, обезбедени преку ЕБОР. Градежните работи се поделени на 3 поделници, и тоа. На првата поделница предвидена е само реабилитација, бидејќи трасата минува низ населените места. Во втората поделница се прави реконструкција, односно пасот се проширува со трета лента. Се вршат девијации на одредени места, како и рушење, реконструкции на постоечките мостови, а предвидено е изградба на нови мостови. Во моментот во втората поделница се врши изградба на нов подпорен зид и се поставува заштитни мрежи на косините. Се работи на проширување на трета лента, додека двете девијации рецеси се целосно завршени. На третата поделница е предвидена реабилитација на постојниот коловоз и проширување на двата постоечки виадукти со трета лента. Овде се врши подготовка и вградување на асфалт бетон, а има завршени активности од асфалтирање на неколку стационажи и направени се замена на рабници, како и завршено грабење и орапување на постоечкиот асфалт. Би сакал да потенцирам дека започнуваме со сериозни проекти кои се во функција на модернизација на патна инфраструктура на коридорот 8. Ви благодарам, дозволете и на албански јазик за медиумите на албански јазик. Të nderuar të pranishëm, i nderuar kryeministër, i nderuar ministri i transportit, i nderuar kryetari i komunës, sot jemi këtu për të paraqitur rehabilitimin dhe sanimin e rrugës nga pika kufitare Devler deri në Krivopallank. Është ndarë në 3 pjesë, në pjesën e parë ku bëhet vetëm sanimi i rrugës, pasi që rruga kalon, trasa e rrugës kalon në vendet e banuara, pastaj pjesa e tjetër që është pjesa në të cilën edhe bëhet zgjerimi i rrugës për një trasë të re, ku rruga kalon në 10,5 metra gjerësi. I tërë projekti është 13,2 kilometra, ndërsa vlera e investimit është 10,16 milion evra të siguruara nga Banka Evropiane për Zhvillim dhe Rikonstruim. Këtu jemi në mënyrë simbolike për të treguar se fillojmë në mënyrë serioze me projekte serioze për ndërtimin e korridorit 8, i cili fillon nga pika kufitare Devler dhe do të mbaroje deri në pikën kufitare në Qafthan. Duke filluar këtu, pastaj fillojmë në vitin e ardhshëm të kemi projektimin e rrugës Tetov-Gostivar dhe Gostivar-Kërçov, si dhe do të fillojmë në mënyrë shumë serioze të vazhdojmë në ndërtimin e autostradës Kërçov, Qafthan dhe Ohër. Ju falenderit shumë.